Почитувани колеги, затворените фабрики и раскрчмениот имот е она што го остави Социјалдемократскиот сојуз за себе. Делата на СДСМ од криминалната приватизација се насекаде околу нас. Ова зад мене е фабриката Треска. Е, оваа фабрика некогаш вработуваше 500 луѓе. Со пропаѓањето на оваа фабрика, без егзистенција останаа 500 семејства. Тоа се 500 изгубени надежи и упропастени животи. Оваа фабрика е типичен пример како се раскрчмуваше општествениот капитал во 90-тите. Беше обезвреднуван нејзиниот милионски имот. Во 2003 година, кога Бранко Црвенковски е премиер, а Социјалдемократскиот сојуз е на власт, преку комерцијална банка и со голем дисконт беше продадена на грчки газди. Оваа фабрика отиде под стечај и никогаш повторно не проработи. Нејзиниот имот заврши во приватните џебови на луѓето блиски до тогашката власт, а луѓето од оваа фабрика останаа сите на улица. Е, така работеше Бранко Црвенковски и Социјалдемократскиот сојуз. Затоа сега бегаат и не сакаат да одговорат каде одеа парите од нивното време кога не се градеше апсолутно ништо. Тие пари тогаш се крадеа, но граѓаните паметат, Македонија памети.